Универзитетот Гоце Делчев, Општина Штип и Стопанската комора на Македонија ќе отворат иновациски центар, одржлив модел на соработка во областа на претприемништвото, иновациите и локалниот економски развој. Идејата е да се создаде мост со цел студентите ги развијат своите идеи, а ќе допринесе за нивно полесно вработување и да имаат можност да создадат свои бизниси. Она што Стопанската комора ќе го направи за општината и за нејзиниот развој и за универзитетот е практично тоа што ние ќе излеземе надвор од рамките на државата и со поддршката на Коморскиот инвестиционен форум, кој што има седиште во Трста, е во рамките на Европската унија, како продукт на планот на канцеларката Меркел за поддршка на Западен Балкан и со проектните активности кои што ги финансира Европската унија, ќе овозможиме програми за општината и за универзитетот кои што со европски пари ќе овозможат напредок за и развој на тие институции кои што исто како комората предничат во своите определби за развој на бизнисот и за развој на општеството во овој момент. Нашите студенти би можеле тука да прават навистина бизниси кои што се компетитивни со било каде во светот. Таа идеја за мене е благородна и нема дискусијата, навистина е излишна кога имате можност да реалниот сектор, заедно со локалната самоуправа и универзитетот, односно младите луѓе кои што се кај нас, им отвараме еден простор да се развијат како поединци, да направат заеднички поврзувања со реалната економија и да направат бизниси од кои ќе можат да живеат и тие и нивните вработени идни, да имаат подобри услови за работа, повисоки плати, поголем развој на квалитетот на животот во регионот. Градоначалникот на Општина Штип Иван Јорданов истакна дека оваа иницијатива ќе создаде нови можности за младите, ќе се стекнат со многу знаење и вештини кои исто така ќе придонесат за поголема продуктивност и можност за искористување на европските фондови. Целта е да се помогне на пазарот на капитал, на пазарот на труд, во насока на подобрување на можностите за регионален и локален развој. Штип како регионален центар е генератор на регионален развој, не само на локален развој, а овде се вклучени сите други чинители. Мене ми е драго што секогаш кога се гласно комуницира и се споделува и се пренесува знаење, се пренесуваат и се ефектуираат и резултати. Верувам во оваа иницијатива дека ќе произлезе можност за подобрување на состојбите на пазарот, отварање на нови бизнис идеи, на нови работни места, овозможување на младите да се стекнат со соодветни вештини и знаења кои ќе придонесат за поголема продуктивност. Иницијативата за отварање на иновациски центар наменет за младите, односно студентите кои студираат на Штипскиот универзитет, е потпишана, пошто веќе се размислува за неколку локации каде ќе се смести во Штип.